Скопската населба Ѓорче Петров. Улица Никола Вукмировиќ. Тоа е местото каде што 33 години живееше Владко Илиевски, заедно со своите родители и помалата сестра. Својот живот го помина токму тука, на оваа улица. Во овој двор, со најблиските. За жал, животот му приреди малку поинаква приказна. Тој го загуби својот живот толку млад, оставајќи ги своите роднини, пријатели, но и целата македонска јавност во болка и тага. Почина само неколку дена по неговиот 33. роденден. Неговото семејство ексклузивно само за бекстејдж ги отвори вратите од нивниот дом, каде што буквално секоја кјоша подсетуваше на него. Скршени од болка и тага, тие не сакаа да се појават пред нашата камера. Се слушаше само нивниот плач и жалење по својот единствен син. Се замина толку брзо, толку ненадејно, и зад се остави илјадници опустошени срца, тага, болка и неверување. Владче дефинитивно важеше за еден од најзгодните македонски рок фраери со специфичен глас и полн со енергија на сите настапи. Тој беше умилен меѓу колегите. За него сите велеа дека има неверојатна холивудска убавина со која освојуваше многу девојки. Оние кои добро го познаваа, знаеа дека тој беше сестра на душа, на кој умитноста му беше во секој здив. Ги сакаше уметничките слики со кловнови, а такви имаше и во својот дом. Неговиот стил дефинитивно беше посебен. Сакаше уникатни палта со купчиња со кои најчесто можевме да го видиме на јавните настапи. Многу често носеше марами, маечки со впечатлив принт, джинс и капчиња. Владче не имаше омраза во себе, ги сакаше буквално сите. Ги сакаше и животните, особено неговите две мачки без кои не заспиваше. Неговиот двор и оваа фотелја беа местото каде што тој го наоѓаше својот мир, а сега кога веќе го нема, фотелјата остана празна, а останаа само спомените. Веста за смртта на еден од непознатите македонски рок пејачи ја потресе јавноста, па многу од неговите колеги јавно го изразија нивното сочувство и жал за ужасната вест. Мене Владко од секој пат ми бил оној дечкото што е тука секогаш и што секогаш ќе биде, иако не сме се гледале ние често физички. Така да он мене ми недостасува секој ден, како што ми недостасуваше и предходно секој ден. И, во принцип, ја имам толку убава приказка врзана со него, приказните живеат за секогаш. Така да он во моите мисли си е тука цело време. Он мене ми беше прва љубов. И во тој момент, пошто он беше таков целиот рок-н-рол, мене ме повлече во неговата приказка. И така, магично. Кога последен пат се слушнавте? Ние се видовме реално два дена пред да почине. Бевме кај него дома и он беше во супер топ форма и многу беше среќен дека дојдов, пошто не му дојдов на роденден 2-3 дена предходно. И игравме карти со мајка му, бридж, и тепаше, и многу беше горд дека тепа. Во принцип, он, како и сите нас уметници, има многу мека и убава душа. И многу е лесно некој да ти е допре таа душа, кога си така отворен, како што беше он, отворен према животот и према луѓето. Така да, да, верувам дека не му беше добро.
Само 33 години, уште толку многу да каже, да отпее, да одглуми, да сака и да биде сакан, но ќе биде сакан и нема да биде заборавен. За една од најсветлите точки на македонската естрада, за рокерот со нежна душа, за најубавите сини очи, за човекот со завидна енергија и страст за животот, неговите небо, русинка, најбогат на свет, гушниме, нема да избледат, ниту споменот за младиот уметник, на кој музиката му беше храна за душа, нема да избледи. Може да бакнам за крај? Не. Молим се. Не може. Молам. Не може. Да молам. Не може. Да молам. Да молам. Так. Обрез. Чао. Прерано ти изгубивме, но срекни сме што ти имавме.